разбира, ви се замолам, како што се организиравме достоинствено, така и ќе се разделиме. Не ни беше лесно да слушаме и да видиме такви слики кои што ги гледавме. Не е лесно некој да го гази знамето на исламот. Нека се прави. Ова ќе му биде последна шанса на тие што играат со исламот. И затоа сме ги овде. Се разбира дека најушасната слика кога пред кафењето на нашето знаме, исламското знаме, присуства беше и министерката за култура. Не ни личи на една министерка да го гледа тој настан. Најлошо да беше началникот на Вевчани, па и ред други пратеници нивни во позицијата и во опозицијата. Но да сте сигурни дека ние ја средиме ситуацијата. Ние заедно со градоначалникот ги гледаме настаните и развоите. Да знаете дека не сте сами. Зад вас стои голем број муслимани од целиот. Почитувани присутни, видите што се случува. Да не бидеме ние од тие што за нивен проблем што имат со името и така понатаму, да не бидеме од тие што финансираме, бидејќи оно што тие го барат и ќе го најдат. Но не од нас. Ние сме народ со толеранција, ние сме со традиција, ние сме со исламска вера, а верата ни учи мир и не учи достоинство. Уште тоа да го кажам. Вие знаете дека играт некаде фудбал, играт некаде тенис, играт некаде нешто друго, а од Белград ги псујат албанците и муслиманите. Но почитувани присутни, за на крај, ви се замола дека ние како исламска заедница, како муфтиство, да знаете дека ги следиме развојта. Да знаете дека ние нема да останеме вака. Да знаете уште нешто. Почитувани присутни, не псујат, не газат по знамиња, никој не е ни уапсен ни ништо. Дека еден патриот од Шуд, Минир Исмаили го пали со македонското знаме. Или заедничка држава, или пак ќе видиме што понатаму. Јас би сакал уште нешто. Тие од Вевчани, имам еден збор, слушнат, и имам и аргументи, дека тие наводно сакале некако да барат извинење. Но не индивидуално. Но би требало има други услови за такво извинување. Ние како муслимани, како муфтиство, нема да толерираме некој да гази во нашите чувства и во нашата вера. Тоа да сте сигурни. Како што рековме се еден народ со култура, со традиција, како што се собиравме достоинствено, така барам од вас, кога ќе се разделиме, да одиме, да се вратиме во нашите куќи, мирно, без некој инцидент, кој би бил за нас штетен, бидејќи со ова ние ќе покажуваме нашата култура и ќе покажуваме она што рековме преска дека исламот